Благодарам почитувани ми организатори. Цели да се покажа како граѓанска организација извонредно сериозна во една сериозна ситуација. Меѓутоа, за жал, во оваа сериозна ситуација во која што е земјата, институциите се покажа несериозни. И граѓаните ја губат довербата токму во институциите, кои што треба да бидат и се темел на една држава. Затоа што институциите, некои од нив, со нивните раководства, како да си поиграа мајка со сите нас. Зошто велам дека се поиграа мајка? Тука пред се мислам на ДИК и на 11 институции кои што ги дадоа базите за податоци за да се направат крстени истражувања на избирачкиот список. Што добивме ние во тој избирачки список? Добивме список за кој што не знаеме ни дали е целосно истиот што бил на минатите избори, ни дали е список со реални граѓани. Имено, на апликацијата електронска која што имавме прилика сите да ја видиме и да се провериме, можевме да најдеме многу граѓани кои што се одамна починати, други кои што се одамна иселени, трети кои што се измислени како личности за кои што никој не чул, сместени на бензински пумпи, во амбасади, во празни кујки, во туѓи станови. Но во тој истиот список немаше граѓани кои што живеат на иста адреса со децении и кои што гласаат на таа иста адреса. На крајот, по многу дебати, кои се тие граѓани кои што се фантомски така наречени, односно спорни граѓани, излезе ДИК со една листа од 110.000, за потоа да ја намали на 89.000 лица и во таа листа да бара кои се спорни гласачи. Што всушност добивме? Добивме листа на многу познати имиња од јавниот живот, кои што се почувствуваа страшно навредени и со право, затоа што дојдоа кај нив да ги проверуваат представници од ДИК. А истовремено во таа листа, последна од 89.000 наводно спорни гласачи, ги немаше вистинските спорни гласачи кои што граѓаните ги видоа и ги видовме на електронската апликација од ДИК. Практично, ова можеше да биде можно само со еден несериозен однос на институциите, односно со биење мајтап со граѓаните и со нивниот здрав разум. Затоа што ДИК беше нахранет со лажни и измислени и свесно деформирани податоци од 11-те важни институции за нашата држава. Затоа, очигледно дека ние немаме ни елементарни услови за да одиме на нормални, чесни, демократски и слободни избори, затоа што ни избирачкиот список не ни е во ред, не ни е регуларен и ние како граѓани не му веруваме. Вториот услов кој што беше за да може да се одржат слободни ефер и демократски избори беше регулирање на медиумската сфера. Ни тоа не е направено. Како тогаш можеме да одиме на избори на 5 јуни? Никако. Затоа предлогот на Дом е да се одложи овој термин на избори. Дури не знам ни дали би требало и рок да ставаме, но на одредено време во текот на летниот, пролетниот и летниот период, да може сериозно да се приде со проверка, со надзор од граѓаните, од граѓанскиот сектор и од експерти, и од дома, и од надвор, и да се спроведе една толку едноставна и веќе толку пати проверена операција како што се избори. Македонија има капацитет, има луѓе кои што можат и знаат тоа да го направат, тие ги има и во институциите, треба да им се дозволи. Треба да се ослободат институциите од погрешни инструкции и да не си бијат мајтап, туку да се однесуваат сериозно, според сериозноста на ситуацијата. Благодарам. Благодарам на поканата да бидам присутен на ова ваша конференција. Само неколку работи. Прво, сметам дека Република Македонија во исклучително тешка состојба. Во прашање еднината и демократскиот развој на Република Македонија и затоа се необходни промени. Во Република Македонија не можат да настанат никакви промени, ниту сега на 5 јуни, ниту на 15 септември, доколку креаторите на кризата не понесат политичка, но и кривично-правна одговорност.
Мислам дека од постигнување на пржевскиот договор до сега, освен формално правно исполнување на некои дефинирани обврски, во суштина ништо не се промени. За мене клучно е промените или реформите што ги предвидуваше извештајот на Прибе, по тоа ништо до сега не видовме. Напротив, имаме системска блокада. Значи, сите институции во Република Македонија се блокирани за да не може да работат и да не се започне процес на утврдување на одговорноста. Наместо да ги менуваат министрите како што тоа го прави Деновиот Дуи, мислам дека пред се треба да се спроведи демократски процес во рамките на политичките партии и може би најдобро е да се променат лидерите на партиите ако сакаме демократизација на самите партии, а тоа ќе има силно влијание на демократизација на сите процеси во Република Македонија. Како партија ние денес побаравме Државната изборна комисија да достави извештај дали избирачкиот список е прочистен и дали има услови за кредибилни избори. Мислам дека и Цивел денеска потврди дека нити е почната била каква постапка за прочистување, нити тоа е можно. Зборувам формално правна процедура, едно е вие да разговарате со особа, друго е тоа да се прочисти преку управна постапка, да ги бришите тие што не треба да бидат по избирачкиот список. Така да повеќе од јасно е дека прво, значи избирачкиот список не е прочистен, второ, што е најбитно, немаме ние слобода на медиумите, слобода на печатот, или по-конкретно, немаме објективно информирање за сите состојби што се случуваат во Република Македонија, а тоа значи дека на изборите граѓаните не можат да донесат правилен суд. Сите очекуваме дека граѓаните на крај ќе донесат одлука за тоа која политичка партија ќе биде на власт или партии, меѓутоа тоа не е можно ако немаме објективни точни информации за сите процеси што се случуваат во Република Македонија. Или како партија, на крај со тоа ќе завршам, сметаме дека ако се пролонгираат изборите, треба Република Македонија да биде една изборна единица. Тоа е битен предуслов за демонтажа на еднопартискиот систем кој што 25 години е во Република Македонија. И на крај сигурно дека очекуваме реформи, но очекуваме пред се подршка од граѓаните до специјалниот јавен обвинител, затоа што подршката од политичките партии не е искрена. Партиите подржуваат работа на специјалното јавно обвинителство тогаш кога се гори некоја друга политичка партија, не од сопствената партија. Затоа сметам дека најсилно оружје на атомо на специјалното јавно обвинителство остануваат граѓаните, јавноста и незиното транспарентно работење. Благодарам. Благодарам господине Джабе Джарала, колеги пратеници од парламентот, представници на медиумите, почитувани присутни. Кога влегов во полето на таа првична средба со господин Джарала, кажав дека жалосно е што Република Македонија во 21. век мора да говори за слобода на избор, за слобода на говор. Тоа се последици на режимот на Никола Груевски. Инаку, точно е, сите процеси од пржевскиот договор се отпочнати, но е факт дека ниту еден не е до крај завршен. Дали ќе има избори на 5 јуни, за жал, тоа ќе го кажат или ќе го соопштат тие кои што го мониторираат и го менеджираат пржевскиот договор. Не е прочитан избирачкиот список, тоа е факт. Груевски продолжи понатаму да глуми дека е премиер, притоа заборавајќи дека се работи за човек кој што е политички пензионер. Повеќе од 120.000 избирачи на избирачкиот список се спорни. Ги има во податоците на Министерството за внатрешни работи и само во една база. Каде се овие гласачи? Зошто постојат на избирачкиот список? Треба да каже Државната изборна комисија. Нема договор за медиумите. И ако направите една анализа на постапките на Груевски и на ВМРО ДПМНЕ, ќе видите дека основата на владењето на Груевски е на оние 3П. Значи, злоупотреба на пари, каква таква контрола од страна на опозицијата има преку дополнителниот министер во Министерството за финансии. Пендрак, генералниот секретар на СДСМ, е министер за внатрешни. Некаква контрола имаме. Ама за пропагандата
е тука Никола Гројски не попушта. Тоа е она третото П за кое што воопшто не сака да разговара. Македонскиот гласач треба да изрази слободна волја на изборите. Значи, тој треба да дојде до сознание дали проектите на едната или на другата страна се од обштествен корист, а не преку владените пропаганди да се влие на начинот на или создавањето на мислење кај гласачите за кого би гласале. Гледате дека Сваровски судството и понатаму функционира. Одлуката на Уставниот суд е јасна дека е во функција на Груевски и на притисокот на Груевски и на ВМРО да помене. Па видите, почитувани присутни, специјалното јавно обвинителство покрена обвинение за злосторничко здружување, кое што имало за цел да злоупотребува власта, да врши уцени, закани и притисоци, се со цел да остане на власт. Како овие луѓе, прво осомничени од овој процес, ќе бидат на слобода и ќе учествуваат на избори. Не само што можат да влијат на сведоците, тие и текако можат да влијат на изборниот процес. Јас сум убеден дека се брза од страна на Груевски час поскоро да оди на избори, затоа што, убеден сум, секој сабајле кога се буди, првата информација која што ја бара од службите, дали Катица Јанева има закажано пресконференција, не баре случајно во врвот на тоа злосторничко здружување, Катица Јанева не покрае некакво обвинение против него. Тука завршувам, гледам дека Џабер дава сигнал. Се додека не се исполнат сите овие услови за кои што гарантираше меѓународната заедница, веројатно Македонија не е подготвена да оди на избори. И уште една работа сакам тука да потенцирам пред медиумите. Класичен спин, тука ќе потврдат и моите колеги кои што се претседатели на политички партија до опозицијата, класичен спин на Груевски е дека опозицијата не е подготвена да оди на избори. Па Македонија е во постојан, во континуитет сме во избори. Опозицијата е секојдневно на терен, тоа можете да го видите. Ние сме за избори подготвени, но сакаме да одиме на избори на кои што слободната волја на граѓаните ќе биде изразена на собствен на начин кој што ќе биде по собствена желба и волја на гласачите. Ние сме спремни да одиме на избори и кога тие кои што го мониторираат овој процес, тие кои што го менаџираат овој процес, не излезат да кажат дека во Македонија нема избори, нема услови за избори, апсолутно ние на такви избори не треба да одиме. Благодарам. Благодарам, ќе видам навистина краток. Горе-долу во дискусијата на Павле Трајанов и ние се пронајдовме со нашите размислувања. Оваа трибина е добра, или да речам состанок на помалите партии, меѓутоа е премногу касно за ова нешто. Значи, малите партии и сите други требаше да се консултираат и вклучително и невладиниот сектор, кога се правеше овој пржински договор и кога се носеа сите овие одлуки кои што денеска се на сила. Денес е понеделник, среда се распушта собранието, сакале ние или не, и на петти ќе има избори. И ние денес понеделник за среда да дискутираме што би промениле во два дена, е мислам дека чисто колку да си кажеме наше мислење, без притоа нешто да може да се смени. Она што требаше да се смени, тоа е во летото, кога овие четири партии, жалосно што луѓето кои што, или партиите кои што го создадоа и постепено го совршуваа овој систем да се дојде до тоталитаризам, некој сметаше дека ќе го демонтираат. Од сите барања, прочистен избирачки список, ние немаме попис, немаме слободни медиуми, немаме одделување на државата од политичките партии, немаме петтото барање, не се ни сеќавам кое беше, не се ни потрудив да го најдам, бидејќи тоа е абсурдот. Барањата кои што ги имав ми избледна и никој не се ни сеќава што беа. Е, сега, викаме да се одложат изборите за септември. Што ќе се смени до септември? Декември. Што ќе се смени до декември? Оваа влада е техничка влада која што е на целта му е да ги исполни условите за фер избори. Значи, друг мандат оваа влада нема. Доколку се одлагаат изборите, треба комплетно редефинирање на договорот и да се направи нови основи, бидејќи оваа влада нема намера да ги исполни условите и да одиме ние на фер избори. Ние велиме овој режим е тоталитарен. Зарем мислиме дека тоталитарна власт ќе спроведи швајцарски избори? Тоа не е возможно. И сметам дека колку побрзо заврши оваа агонија, толку побрзо граѓаните ќе се ослободат од овој систем, односно
треба да му возможиме промена на власта, која што тогаш ќе започнат вистинските промени во општеството. Граѓаните сметам дека се доволно самосвесни, послем сите тие бомби кои што ги слушна, послем се начинот на кој што работела оваа власт, и треба да останиме на довербата на граѓаните, тие да се ја земат, како што се велеше во една кампања, судбината во своји раце и да одлучат дали сакаат да работат во вакво општество да живеат или сакаат промени. Дали сакаат институциите да бидат блокирани од мафијашките структури во државата, или сакаат да направат промени, да се ослободи државата од криминалците и да почне по еден евроатлантски пат. Она што ЛДП прва го зазеде како став од сите политички партии, тоа е формирање на специјален суд. Јако не мислиме дека Уставот тоа го ограничува, но ако не е возможно тоа, тогаш треба да се направат специјални одделенија кои што ќе разрешат оваа ситуација, и сметаме дека што е можно побрзо избори за разрешување на оваа криза. Ви благодарам. Сосема кусо, бидејќи времето на дозвола 3 минути, и јас само на почетокот ќе кажам дека она што господата четвртите големи партии не може да направи со месеци, ние за 3 минути треба да кажеме мислење. Мислам дека тоа е апсурд. И тоа е очигледно играње со и мајтап со резонот и мозокот на луѓето. И од тука може да гледаме дека како не престава нашата власт нас помалите партии. Јас сум доаѓам од една етничка партија, представник на турците, парламентарна партија, и ние во континуитет укажувавме на последиците и недоследност на власта и она што прави власта во цело време. Не се слушаше. Сме блокирани од сите страни. Новините не кажуваат, не викаат на разговори. Било какви организации, се сведува на силата на моќта, силата на бројките, силата на тоа што ќе кажат големите бројки. Само ќе ви кажам една работа. Ние не сме помали партии. Ние сме представници на помалобројни заедници во Македонија. Турска заедница не е мала заедница, е помалобројна заедница. Бидејќи по Уставот, ние сме дел од народот некаде го има. И затоа, тие соодноси, релации, помали, поголеми, може релатно да бидем, ако може ВМРО ДПМН да биде представена во Европа со партии кои има со милиони членови, а нас со 10.000 да биде дека што не е мали, тоа е нека им служи на чест. Оно што сакам да кажам, дека најповеќе, нашто Источна Македонија и од Боминур да видиме дека на големо вика од турското мало циганите ќе ги влечеме за уши, значи двете заедници од седен шамбар не тепа на тој начин, видовме дека колку вредиме кај нив, не вредиме ништо. На ваквите собери, ве молам, во еднина, треба сите секојаш континуирано да видиме заедно, да дадеме мислење. Јас во овој момент не сум спремен да дадам мислење, да моје мислење, бидејќи јас ко партија сум припадник на една коалиција, опозиционна коалиција на чело СДСМ, и во континуитет ние ме со таноци сме делегирале представот заев да каже во наше име, и јас моето мислење ќе кажам во на тој состанок, бидејќи апсолутно сметам дека во овој момент ниеден во Македонија не знае што ќе случи денеска, утре, заутре. Дека работава не е добра, не е добро. Дека иде во погрешен правец, иде во погрешен правец, но другари, пријатели, сите сме ние криви за таа работа. Ќе кажам две работи и со тоа ќе завршам. 2002 година бе потпредседател на Државна пописна комисија. Е, има храброст да издам да кажам дека овој попис не го признаа да што бе фалсификат. Се заќуте, никој ништо не кажа. Се заборави ја работи. 2008 година бе министр влада на Груевски. Ја напушти владата, може да останам. Кажав за некој работи дека не е ворот работиве, се смее. Тоа беше добро. Кажа што викаат народното, не се смее на комшијата, ќе дојде на главата. И очекувам дека доаѓа, мислам дека овие работи се добри што вие организирате, но треба тоа да се случи во континуитет, да се ослободиме, и се согласувам со Павле Таренов дека председателите треба да дадат оставки и да идат надар, но јас предложив пред 8 месеци, ама тоа никој не го прибележи, дека Македонија нема иднина со национални партии. Македонија има иднина со идеолошки партии. Ама прво треба да направат по големите партии чекор од заедниците, па после јас сум спремен кој една партија од заедниците да бидам дел од една идеолошка партија за добробит на Македонија, и да не забораваме. Македонија е и моја татковина, и не може поради мојата помалобројност да бидам игнориран, не прашуван,
или едноставно во сите тие токови да бидам фрлен во маргините, а да бидам само декор. Јас не прифаќам, партијата не прифаќа да биде декор. Ако дојде до избори да не идем на избори, нема да идем на избори, но ќе бараме секогаш избори да бидат чисти, мојот глас да вреди еден глас и тоа е вреден за оваа држава. Благодарам. Добар ден на сите. Почитувани присутни, дами и господа, почитувани организатори на овој настан, јас ја имав среќата и желбата да бев, значи, иминатиот пат на настанот, значи, на ова природа. Се кажа многу работи. Дали има потреба да се повториме или не? Сите сме сведоци на едно горчливо нешто. Јас ќе говорам на во името на другата страната. Чувството кое што владе кај на нашиот народ. Секако дека кога говорам за албанскиот народ, секако дека и македонскиот народ. Стравот кој што на терен владе е нешто невидено и неслушнато до сега. Да живеете со страв во 21 век, кога во една цивилизирана земја за украдење на една пол глас цела влада станува и да поднесува оставка, што можеме ние да направиме, како би можеле ова позитивна енергија што е присутна тука, да ја пренесеме таму каде што треба и луѓето да треба да почнат да не слушат во буквална смисла на зборот. Верувајте тогаш што работите би биле поинаку. Многу жалам за мојот народ, многу луѓе гнијат по затворите. Албанците секогаш биле се нарекувале фактор за дестабилизација и жртва, но вистината никогаш не може да се сокрие, мора да излезе на виделина. Како релативна партија која што постепено, значи, се зголемува незениот број, виќето да реформи во ДПА, мисламе дека дефинитивно ниту одблиску не се нема услови за да се одржат никакви избори да не се одржат. Значи, каде е проблемот? Проблемот е внесувањето на ужасните чиповите на Данте, на хаосот, на стравот во главите на луѓето кои што им брани да не направат ништо. Верувајте во станот каде што јас живеам со моето свето семејство, значи со трочлено семејство, доаѓа ти прашува тука, доаѓа семејството да Байрами, петочлено семејство? Не, јас велам, моето семејство се состои трочлено семејство и е јупи. Мојот стан е конкретен пример каде што тоа ни се случува. Значи, се случува еден хаос, невиден, еден ужас, каде што Македонија ја води во неповрат. Сите сме заедно тука. Колку добро ги се обедуваме да ги објасниме процесите, знаеме каде е клучниот проблем. Почнувајќи од несправедувањето на Охридскиот договор до крај, почнавме еден процес и го оставивме на половина. Зошто некому му пречи нешто? Зошто некому му пречи албанскиот јазик? Зошто некому му пречи турскиот јазик? Зошто некому не му пречи македонскиот? Или му пречи македонскиот јазик? Значи, би сакала да ја зачувате ова позитивна енергија. Благодарам за ваквите дебати. Минатиот пат кажав, тие се старите инерции кои што секогаш сме ги имале пред нас и не ни дозволиле да одиме напред. Легери би бил многу ни завидел што не живе во ова општество, бидејќи би создал хорор ремек дела. Ние сме во зона на самракот, како што спомнав, каде што на вистина како партија многу гледаме дека нема да има некој излез во блиска идина, како исто тој вие што го мислите. Треба да се работи напорно со народот, но јас сум на терен постојано и си ја сакам работата со мојот народ. Како да ја извлечеме, да го извлечеме тој страв? Кои се тие луѓе толку што ги зимат луѓето, ги носат по домовите без да, значи ги остават дома и им даваат плати. Не познавам ниту една друга земја во светот каде постои вакво нешто, ваква појава. Тоа е навистина ужас. И за жал ние сме жртви на овој хаос, на овој ужас. Финалниот став на движението на реформи на ДПА
Значи, има, за среќа ние имаме европска платформа која што внимателно е работено за граѓаните на ова држава за да се сменат работите тука, но условите нема не ветува да има било какви избори. Значи, сме влезени во невиден лабиринт, лабиринт на ужасот, лабиринт каде што одиме во регрес и никако не одиме напред, каде сите влези и излези, патишта ни се блокирани. Затоа апелирам сите тие кои што се членови и барем имаат право на говорење, ако не им го земат на крај крајва и тоа говор на обраќање како во собранието како што работите се одвиват, ве молам говорете во име на народот. Народот е во маргините на екзистенцијата. Благодарам. Чисти задоволство ми е што сум денеска овде со вас. Јас би сакала да се навратам во 2010 година, кога кажав дека Никола Груевски не е искрен човек, ниту премиер, ниту политичар, континуирано лаже, кој што едно зборува, друго прави, трето мисли. Таквиот негов однос е ист кон граѓаните на Република Македонија, е ист кон меѓународниот фактор, е ист кон сите политички партии, па дури и кон собствените членови од неговата партија. Познавајќи го него, повеќе од јасно е дека и пржинскиот договор и оно што беше договорено со пржинскиот договор и беше подпишено од негова страна, тој ниту имаше намера да го спроведе, ниту да го регулира, ниту пак да овозможи услови да се исполнат одредбите и оно што е договорено со пржинскиот договор. Во 2011 година, во изборната кампања за предвремените парламентарни избори и ноќта кога беа соопштени резултатите, јас јавно кажав дека станува збор за лажирани избори, фалсификувани избори и за мандати со кои што се стекна, односно мандати кои што се нелегитимни. За жал, тогаш јас ниту мојата изјава ниту беше анализирана, ниту пак некој може би ја зема како сериозна, од причина што дел од политичките партии веќе имаа загарантирани пратенички места во собранието на Република Македонија, подоцна и председателот на тогашниот председател на Социјалдемократскиот сојуз Бранко Црвенковски ги призна изборите. И мислам дека тогаш беше време за сериозно да сватиме дека ДПМН лажира и фалсификува избори. Мене ми е жал што тука го помагаат и медиумите, и тоа со граѓански, со народни пари, бидејќи тие наместо да бидат дел од медиумите, значи, бидејќи наместо да бидат критичари на власта, на владачките партии, тие ги поддржуваат и ги пренесуваат нивните, да кажам, популистички мерки и проекти. И наместо вест на денот да биде специјалното јавно обвинителство и незината пресконференција, вест на денот на некој од телевизиите на Сител, на Канал 5, на МТВ, е како премиерот, бившиот премиер, отвара некаде некоја сала или пушта во употреба некоја селска чешма и слично. Јас би сакала да кажам, за да имаме фер и демократски избори, пред се треба да се санкционира ВМРО-ДПМН како политичка партија. Значи, ВМРО-ДПМН како правно лице треба да биде санкционирано, да биде казнето и да му биде изречена мерка забрана за учество на избори. Значи, ние не може да учествуваме на избори со политичка партија која што континуирано лажира, фалсификува избори и се стекнува со нелегитимни мандати, па како резултат на тие нелегитимни пратенички мандати се креираат закони во нивна полза, предлог измени на закони, одлуки на Уставен суд, кои што сакаат да го заштитат криминалот на политичките партии на власт, криминалот на изборниот криминал на партиите кои што владеат сиве овие години и предонесуваат Македонија да се наоѓа во тешка политичка и економска криза. Јас би сакала да кажам дека максимално треба да биде поддржано специјалното јавно обвинителство, Советот на јавни обвинители, јавните обвинители имаат немаат односно морал
и кредибилитет да наоѓаат мани на специјалното јавно обвинителство. Доколку тие работеа согласно законот, беа со чесни намери, не беа послушници на оваа владеачка гарнитура, ние немаше да имаме потреба од формирање на специјално јавно обвинителство. Предпоставувам треба да прекинам, бидејќи веќе ме опомена. Да, значи, сметам дека се уште не се исполнети условите за фери демократски избори, но не би сакала да се одложат од причина што не би сакала се уште ВМРО-ДПМН да биде на власт, да креира поголема криза, како политичка, така и економска. И би била најсрекна кога изборите би биле час поскоро, но кога би биле со исполнети услови за фери демократски избори, злосторниците да се носат одговорноста, да бидат санкционирани и казнети, а Македонија и македонските граѓани да продолжат да живеат, односно да почнат, за жал до сега не живеат, да почнат да живеат во духот на слободата, на демократијата и на убавите моменти кои што треба да ги почувствуваат во оваа држава. Накратко, тоа би било, бидејќи времето е ограничено, тоа е она што јас сакам да го кажам. Инаку ние, како политичка партија, и верувам дека и сите опозициски политички партии се подготвени за избори и се убедени во победа кога би постоеле услови за фер и демократски избори. Благодарам. Пред се сакам да се заблагодарам на благодарувам на Цивил затоа што првпат за оваа криза имаме званично и нешто туците да кажеме. За жал Македонија се однесува како бинационална држава не е и стално за иднината на Македонија зборуваат само македонците и албанците. Ние како глас на туците и критична маса на туците во земјата не се согласуваме бидејќи не признаваме дека македонците или албанците сакаат Република Македонија поиќе од нас. Поради тоа што сме се докажени како лојални граѓани, на вистина Република Македонија е наша држава и сакаме да биде градено и нашето мислење. Може би автентично ова што денеска се представува како државно, да речеме, може да биде и наше мислење, и тоа без да се прашаме на вистина не прифатува од тука. Благодарам прпа на еден ваков собир за кризата во Република, политичката криза во Република Македонија. Оние да имаме ние турците шанси да кажеме нешто повеќе. Јас во потполно се согласувам со сообщението на Цивил и можам да подпишам слободно. Битоа, тоа не е доволно. Мене ме загрижува две работи во Република Македонија. Значи, пред закажаните избори 24 април, сите цивилни организации, цивилни друштва во земјата, па многу политички партии и опозицијата, навистина многу ангажирано со отворени аргументи, со навистина аргументи кои не може да се побијат по ниче основа, кажа дека не се создадени услови да се создадат, да се оствари, да се реализира изборите 24 април. Меѓутоа, после 24 април, за жал тој интензитет и кај цивилните друштва, и кај граѓаните во Република Македонија не го гледа. И оттука, како да изеја, неизбежно е 5-6 да се одржат изборите. Меѓутоа, ако објективно малку проценувате, ќе видите дека од денот кога се донесе одлука да се одржат изборите на 5.6.2016 година, ништо не е променето. Имам уште 2-3 бечмаркови за кои гора не можеш да се сети, навистина не е можно да се одржат избори. Нам не е целта да се врати демократијата во Република Македонија, да зајакнат капацитетите на демократските институции на системот, да владее правото и да Македонија биде правна држава. Единствена гаранција за националните заедници во Република Македонија е да владее правото и да биде во функција правната држава. Само така можеме да бидеме заштитени. Во друга опција, навистина, не можеме да дојдеме до израз. Што да кажам за избирачкиот список? Мене за избирачкиот список исто така ме разочара и Државната изборна комисија кој не покажа капацитет дека може за ово кратко време да направи такви измени да ние граѓаните можеме да веруваме дека навистина тој избирачки список е валиден и дека врз основа на тоа и наредните избори би биле кредибилни и општо прифатливи од сите други страни. За жал морам да констатирам дека со познати, признати партиски припадници во таа Државна изборна комисија капацитетот е ограничен. Не може објективно
да пресудува, не може објективно да одговара на задачата зашто се и поставени. Еден пример вчера во Гостивар забележав моје присуство, старо семејство гостиварско, не сакам да спомнам името, 12, значи, не турци да речам, се впишане тука дека ќе гласаат во таа куќа. Таа куќа е еден од најстарите, а стопанот не е запишан. И сега замисли, како тие 12 луѓе ќе бидат избришани, кога никогаш таму не живееле. Нема ни трага, ни гласа од такви луѓе дека тука можат. Значи, навистина, господине, само уште нешто. Значи, видите, и ова што се случува со Дуи, навистина ми е многу жал. Вакви процеси имаше во Турција, каде за приватноста на разговорите одговара председател на политички партии, меѓутоа не одговараше партијата. Тие што се засегнати со овакво случај дадоа оставки и ослободија партијата. Меѓутоа, ова да се рече повод е, да речеме, еден приватен разговор меѓу еден член на владата и пратеничка, да биде тоа повод да се повлечат и за тоа да го пореметат, да речеме, денниот ред во Република Македонија и навистина неприфатливо и тој покажува, тоа покажува за дилот меѓу овие две политички партии. Ке повторам, значи, реални услови за кредибилни избори во Република Македонија не се создадени. И од тука не е можно да очекуваме дека после 5 и 6-ти, навистина Македонија ќе крене по пат како што одговара на една земја членка на Европската заедница и заштитена се разбира под чадорот на НАТО. Ние не е станува зборов да дали сме спремни да излеземе на избори, не сме спремни. Не сакам све што сме обработиле. Меѓутоа, навистина, важно е дали се создадени услови да граѓаните во база на својата слободна волја искажат на која политичка партија, опција ќе ви дадат гласот. А не, значи, јас сакам на крајот да кажам, овие избори на 5 и 6, ако се деси да се одржат, тогаш, за жал, не ќе има критична маса во Република Македонија, тоа ќе значи дека ние ќе легитимираме корупција, ќе легитимираме непочитување на уставот, ќе легитимираме непочитување на законите и се разбира најважно непотизмот. А тоа е навистина се работи кои не се нема ништо заедничко со демократијата, а особено со очекувањата на граѓаните во Република Македонија. Благодарам. Добар ден од мене. Ќе видам многу краток, само ќе нафрлам неколку поенти кои што беа спомнати тука. Пред се сакам да го појаснам на Кјахил, кој спомна дека 2002 година бил во Државна пописна комисија, пописот бил фалсификуван и се заборавило. Тоа не е точно. Ние како Народно движење за Македонија во 2009 година имаме поднесено кривична пријава за фалсификување на пописот од 2002 година и таа пријава лежеше закочена 6 години. И во декември месец, сега пред 4 месеци, кривишниот предмет го дадовме на специјалната обвинителка, но таа гледаме мудро молчи. Иако тоа прашање за нас, попишот фалсификуване, врвно прашање, прашање на сите прашања, бидејќи со тој попис државата беше осакатена. Бидејќи ве гледам тука дека има и странски представници, да знаат дека ние сме можеби единствен пример врз основа на тој попис каде што македонците во собствената држава сме граѓани од втор ред и сме предмет на невидено малтретирање од едно малцинство. Е сега околу изборите, само да нафрам неколку тези за избирачкиот список, тука не треба многу да се манипулира со тој список, бидејќи јас ќе ви кажам дека еве уште пред 10 години, тоа ми е сигурен податок, во Министерството за внатрешни работи имаше запишено 2 милиони 400 хиляди државјани на Република Македонија. Значи, според изборниот законник, изборното тело го сочинуваат сите лица кои што наполнили 18 години да се деловно способни и да се државјани на Македонија. Од тука, значи, Македонија има 2 милиони 400 хиляди државјани кои што имаат право на глас. Така да во контекст на сите тие наши браќа и сестри од Пустец што се спомнува дека биле фалсификувани, не е точно, бидејќи тие во најголем дел 97 година беа попишани како државјани на Македонија врз основа на една одредба од законот што ја даваше за исклучителна натурализација, бидејќи доволно беше само по потекло да бидат македонци, не им се бараше ниту стан да имат, ниту вработување, ниту некои други услови за да стекнат државјанство. Е сега злоупотребите, значи треба да се барат на друго место, евентуално овие луѓе да не гласале и во Македонија и во амбасадата во Тирана. А списокот него чепкате, тие луѓе имаат право да гласат, тие се државјани на Македонија и тука нема ништо спорно. А бидејќи тие луѓе немаат тука собствен дом, најмногу беа запишувани на Димче Мирчев, тоа е улицата на МВР, а подоцна на некои други адреси и тие адреси беа измислени. И тоа не е ништо страшно, еве бидејќи има представник на бугарската амбасада,
Убаво знае дека тие 10.000 македонци кои земаат државјанство во Бугарија исто така се напишани по 50-60 на една адреса и сите тие гласаат во Бугарија. Значи не е спорно едното гласачко право, евентуално да не е значи само злоупотребено. Во однос на медиумите што се кажа, тука нема искрени намери да се поправи медиумската сфера, бидејќи гледам тука сите партии се во коалицијата со СДСМ. Значи таа најава што гледаме од Груевски зајат, дека сакаат слободни медиуми, тоа е една голема измама за граѓаните, бидејќи тие демократијата си ја сакаат само за себе. И јас не слушам тука од малите партии да се бунат, зошто нивните партии сега ги нема по медиумите. Значи нивната смисла е сега Груевски да го тргнат, да биде и зајат со него на медиумите, а другите партии пак да ги нема. Да нема никој по медиумите. Затоа ние ако сакаме вистински избори, треба да се избориме сите партии да имаат равноправен настап. Без дали се мали, дали се големи, сите да го добијат тој медиумски простор, само така може да се представиме пред граѓаните. Благодарам. Почитувани присутни, почитувани лидери на политичките партии, почитувани представници на медиумите, дозволете ми да кажам неколку зборе во име на народна. Јас сум Весел Умемеди, председател на Народната демократска партија. Нашиот став беше многу јасен уште од октомври минатата година, каде во Македонија не може да има избори без решение на клучните проблеми во земјата. Пред се треба да се решаваат клучните проблеми во земјата, а потоа да се оди на избори. Македонија до сега, од 2006 година и навака, во овој временски период од 10 години, имало 4 циклуси на избори, и тоа во 2006, 2008, 2011, 2014 година, каде автоматски се подразбира дека 16 години, а не 10 години, и сега по петти пат треба да се одржуваат избори кои подразбират 20 цели години, а сме во временски период од 10 години. Затоа, целта на нашата партија е без решевањето на клучните проблеми во земјата нема да има избори на 5 јуни, како што беше и нашиот став за 24 април. Клучните проблеми подразбори чистење на избирачкиот список, и медијатните реформи во медиумите, но најважно е подразбира зајакнувањето на државните институции и довербата и правото во земјата. Без зајакнувањето на државните институции во земјата не може да се слушне гласот на опозицијата, истовремено мафијашката групација што која води 10 години наназад во оваа земја, и многу лесно и е да манипулира и во наредните избори. Затоа истовремено ќе треба да се врати владењето на правото, каде што во сите останати земји во државите во светот се плашат од специјалното обвинителство, се плашат одека кај нас ние се радуваме на овој феномен, бидејќи само во таа институција веруваме, и повторно таа институција би ја вратила правдата во земјата. Најголемиот проблем тука се однесува и на договор на пржино, каде што партиите кои што беа надвор од парламентот не беа составен дел од договор на пржино. Тука верувам дека е виновен и меѓународната заедница, бидејќи политичките актери што ја создаде овој каос во Македонија се создаде на спасител на овој каос кој што всушност сами го создаде. Би требало да има и други чинители да бидат на сцената и на договор на пржино, со цел овие четворица политички актери кои што ја го создадоа овој каос да не се третират како спасители на кризата, и овие четворица чинители не можат да ја решават кризата кој што долгорочно се соочува Македонија. Кој е решението и ставот на нашата партија во однос на изборите што треба да се направи? Нашиот став е категоричен, ќе треба да се направи експертска влада која пред се треба да дотрае некаде од 2 години, со цел да се направи зајакнување на државните институции, да се врати
земјата и владењето на правото и само по тој временски период да може да се оди на избори. Политичките актори кои што ја го создадале овој каос постојано нагласуваме дека само изборите ќе го решаваат, ќе решаваат кризата, но сведоци сме дека изборите досега не нудиле решение, затоа пред се да имаме решение, потоа да одиме на избори. Ви благодарам. Благодарност до Цивил за можноста прво за оние кои што не се знаеме, Николава Бабовски, председател на Демократски сојуз на власите од Македонија, значи можност еве и уште една етничка заедница да се представиме тука рамноправно со сите други. Темата и она што вие го и во соопштенијето и тука што го дискутираме сите легитимни, веродостојни и признати избори. Значи, кога велам признати, треба самите ние да се ги признаеме тие избори, да кажеме да, тие беа фер, беа демократски, беа легитимни и пред се беа слободни. Во она што се случува денес и тој фамозен 5. јуни, изгледа дека одиме кон избори само ради избори. Колку да се зачува формат. Нам, на граѓаните на Република Македонија, не на партиите од позиција или од опозиција. Не ни требаат избори ради избори. Ни требаат избори кои што ќе донесат една легитимна власт, власт која што ќе може просперитетот на државата да и биде пред партискиот и личниот интерес, и исто така, за да можеме да стигнеме до едни такви избори, овој несреќен датум, по мене несреќен, треба да се одложи. Се сложувам со колегата дека потребна е експертска концентрациона влада со мандат најмалку од 24 месеци или 2 години, како што рековте, во кој што период, она што пред малку и господинот Јанко Бачев и други тука го споменавме, пописот. Без релевантен попис вие не можете да чистите избирачки список. Тоа е нонсенс. Тоа е надвор од секоја една статистичка операција. А дека моментално ДИК не ја заврши работата, по моја лична оценка, тоа е повеќе од сигурно. И што поскоро, еве нека биде ова еден јавен апел, еден јавен повик до ДИК да излези и да кажи што моментално се случува со чистењето, условно да речам, на избирачкиот список. Бидејќи, она што ние како податок го имаме од терен, и она што вие сите тука го знаете, далеко е од реалноста и од правото на гласање и глас на секој еден граѓанин во Република Македонија. Втората работа, медиумите, ние помалите партии, кои што дел од нас се и вон парламентарни, пристап до медиумите имаме нула. Значи, доколку успееме некаде нешто да гребниме, да ушќариме, тоа е наша среќа. А зошто да не, бидејќи и јас и вие сме обврзници даношни на Република Македонија. Значи, мораме бар до јавниот сервис да го имаме истиот равноправен пристап. И уште една работа која што би сакал да ја сугерирам, овие инициативи за оцена дали Македонија е спремна за избор или не, за жал, нека не мисли тоа другите, не би требало да остане само на Цивил. Ова е уште еден повик до целиот граѓански сектор да се вклучи во ова, бидејќи во она една техничка влада која што ја споменав, премиерот не треба да доаѓа од партијата или партиите две кои што се моментално на власт. Треба да биде, по мој предлог, да биде произлезен од граѓанскиот сектор. Тогаш државата ќе се ослободи од цела оваа стега. Доколку во таа една техничка влада би имало премиер од актуелната власт, пак ништо не добиваме. Ви благодарам на вниманието. Во една држава која се наоѓа во хаос, не може да има избори. Пред да даде оставка од владата на Република Македонија Дуи, јас имав напишано пред едно 6-7 часа дека оваа власт треба да даде оставка и као да ме послуша Дуи, тоа го направија после 6-7 часа и ја даде оставката. Меѓутоа, мислев дека проработи свеста на Дуи као партија и кога видов што се случува, какви игри се прават,
за мене испадна дека се несериозна партија и ово што го прават само ради тоа што добиат да им порасне рейтингот во нивните редови, бидејќи таа гарнитура на ДУИ веќе има изгубено се што имаше како политичари во Република Македонија и сега со оваа млада гарнитура сакаат нешто да постигнат дека еве вие ќе бидете тие наредните ако победиме на изборите, ќе можете да бидете во власта на Република Македонија. Што сметам дека непознати лица и не ги не знам кои се и немам ни право да коментирам за некој кој не го познам добро. Значи, кажав дека држава во хаос не може да има избори. Втора работа, што е многу битна. Избирачкиот список ќе појдам од прво од мојата етничка заедница, од ромите во Шутор Издари, каде има 13.000 и нешто гласачи. Сега најновата што ја прават прочистување избирачкиот список, 7.500 граѓани веќе ги нема во Шутор Издари. Кај се што се, само еден господ знае дали се азил или мазил, не знам каде. Меѓутоа, еве еден податок зашто треба да се одложат изборите. Вториот податок, собствената жена моја дома ја анкетират како фантомеца, гласа да се кажа, еве еден мој личен пример тоа. И заради тоа не треба да има избори. Не ради тоа, ради тоа што сматрам дека не овај нема да биде прочистен избирачкиот список и треба малку поголемо време и затоа баравме да даде оставка оваа влада. Со господинот Башев не се согласувам во една работа затоа што тиот пустец може се жители на Република Македонија, меѓутоа тие гласале кај што сакале низ Република Македонија. Низ цела Македонија со комби ги носеле од Струга, Охрид, натака кругови, значи не кажувам за државјани, кажувам дека гласале низ цела Република Македонија. Тоа се тие фантомски гласачи што ги има негде околу 2000 и удрите према избирачките места, ќе видите колку гласачи донесувале тие победа на Одбадерската партија. Значи, тие кужели со комбиња, има податоци, не се секирате, скоро ќе излезе и тоа на виделина. Имаме тука специјалната обвинителка, веќе е на потек, на анализа на тие работи, и дека тие комбиња, како почнувале од Охрид, кружели ни цела Македонија. Струмица, Гергелија, нема кај не оделе. Тоа е податок зашто треба да се одржат овие избори. И тоа треба да се најде. И не може да се каже дека има 2 милиони служители во Република Македонија, кога имаме 1.860.000 осигуреници во Република Македонија. Сите се осигурени во Република Македонија. 1.860.000 осигуреници. Од тие 1.860.000 осигуреници, 500.000 имаме деца и тинеджери кои немаат право на глас. Значи во Македонија има 1.360.000 гласачи. Повеќе нема. Затоа треба да се одложат изборите, да се направи една убава влада, да прочисти ова се што треба. И податок за прочистување е осигурениците во Република Македонија. На тој начин може да се прочисти исто списокот, покрај тоа што рековме, и пописот е потребен. Благодарам. Благодарам, почитувани учесници. Ја заради својата искреност ќе ви изгледа дека звучам малку дисонантно од останативе разговори. Значи, кога се зборува за ексклузивност на четирите политички партии учеснички на Пржинскиот договор, јас морам да ви кажам дека таа ексклузивност тие не ја заработија само од себе, тука заработија од 44 политички партии, чии представници ги имат овде многу. И сега тие со од ексклузивност тие добија белег на референдумски изјаснување. И ние таа ситуација не можеме да ја заборавиме, не можеме да кажеме дека ние само тие одлучуваат за нас. Јас можам да кажам една од ретките политички партии која воопшто не е врзана за ние на коалиција е ВМРО Народна партија. Може би овде има некои ново формирани политички партии, меѓутоа ВМРО Народна партија остана доследна на своите определби да не се врзува за никак. Не заборавете дека политичките партии кои се собрани околу двете најголеми политички партии, или сега да речам и четирите од албанскиот блок, тие се нашли заштита во една тврдија, да ја наречам така, како еден луксузен хотел или замок, сместени во еден добар апартман каде му се сите удобства даени, меѓутоа све има само прозор нема. Кошом нема прозор, нема светлина, немаат видици, немаат хоризонт, немаат и прогрес тука. Затоа време е вие малите политички партии што се што кружите околу лоската на поголемите политички партии да се запрашате колку е вашето учество негативно во назадување на демократијата во Република Македонија. Затоа ВМРО Народна партија смета дека основниот дефект што беше на Пржинскиот договор е тоа што политичките партии, особено опозицијата, не успеа да го наметна, можеше многу лесно да го наметне
барањето за една изборна единица. Ние и така понатаму остануваме дека една изборна единица без квалификацијски праг, со зголемена финансиска поддршка од буџетот, која сега изнесува 0,03, барем да е некаде на износ од 0,05 или 6, имаме таму предлози во однос во сразмер со буџетот и со реално застапување на сите политички партии што произлегува од договорот за представување на политичките партии, застапување на политичките партии, сметам дека тоа и ова, сега не знам кој отиде мојот почитуван пријател, 50 години се знаеме со Ердоган Сарач, нема да имат проблеми ни турците да бидат представени, ни ВМРО Народна партија, ни било која друга политичка партија. Затоа што политичките партии, кога ќе влезат во еден таков сојуз, е губат својот суверенитет, е губат својата платформа основна и во едно сивило, наречено коалицијско партнерство, и немат и понатака ни жар, ни не знам што. Сметам дека политички партии кои можат по еден, по два, по три парламентот да имат своји представници, ќе придонесе за демократизацијата на ово обштество и секој што смета дека влада која има силна поддршка е многу демократска, јас мислам не, туку влада која постојано и виси обстанок на политичката сцена, мислам дека е подобро. И сигурно дека многу представници овде, што ги слушам, само ше една минута, што ги слушам, дека имат стварно извонредни погледи политички во однос на демократија и на организирање на држава, се надвор од тоа, затоа што не може да влезе во парламентот. Јас сам ќе направам една споредба на еден турски поет пред 500 години има речено, замислите градина само со еден цвет, со една боја и со еден мирис. Тоа не може да донесе прогрес. Благодарам. Мирдита и пошендеста дјет пјес Марсит некат евенимент, посреќ организаторот. Унјем професуе си левизија с Беса, на си левизија Беса и ми паракит на скенен политики на Македонија пара дришимеве, апо пара активе, тразираве политики след додин, витин е фундит. Платформа јон политики ка ќе шуме ќарќен е филим. Штети Македонија ска невој пр ридефиним. До тоа се здјевдјет јан њет димензион и шоќерис. На Македонија нук ош чешќа ветам те кеми здјеве демократике. На Македонија не кеми проблеме економике, на Македонија кеми проблеме академике, на Македонија кеми проблеме жвили море, што ме раат. До тоа се на сечетарта Македонија балафатјохеми менја проблем шум теран. До тоа се системи политик, а по штети, организими штетрор генерон криза тендришме. До тоа здјевја е проблемит аншт, те здјевја е системит политик. Дуке филуар пре институционове криесоре на штет, а попре ндар је се пуштети дна, пуштет дитсор, кудо такеми ња, тјарци шум то мир, ндрмјет, чка аш дитсоре, а чка аш дитсоре, де чка аш партија политике. Екзекутива е циле аште е прзир ме бизнесин дhe групет ндришме. Гјithashtu, дуа такеми edhe легислатива е циле të ку Përfaqësuesi tan janë një farloj dore shtrir e partive politike. Gjithashtu është shumë e rëndësishme të përmendet edhe aspekti i mediumeve. Mediumet janë bo instrumente të forcave të cilët marrin vendimet. Gjithashtu duhet të përmendet edhe aspekti civil, apo shoqëria civile, e cila shoqëri civile iniciativat i merë në bazë të директивава та дана прелја. До тоа се та конклудоим се на силевизија Беса кркоим ни редефиним. И цели редефиним до тиет редефиним политик, кудот првшиен та дита аспектет е плурализмит
të Republikës së Maqedonisë, duke filluar prej aspektit nacional, aspektit fetar, e kështu me radhë, Do të thotë se nëse bëjmë një krahasim të jetës apo qytetarëve të mundësive për zhvillim, si qytetar privat, do të shohim se Shkupi është vendi ku zhvillohen proceset politike. Gjithçka çka është jashtë Shkupit është e pa perspektivë. Thotë kjo është një ndër dimensionet ku ne si lëvizje e shohim. Duke marrë parasysh të në të gjitha aspektet kemi kështu pengesa e kështu me radhë. Faleminderit. Përshëndetje të rëdojë pranishëm, përshëtuani prisatmi. Jasë, më falni, unë nuk mendoj se kam shumë për të shtuar, në saj përket mangësive të listës zgjedhore, të kornizës ligjore për mediat e kështu me radhë, por do të doja të shtoja se ajo që është pjesë marrëveshjes së Përzhinës dhe që nuk po implementohet si rezultat i obstruimit të partive politike që janë në qeverim, duhet të them, dhe që janë njëkohësisht nënshkruajtëse të për të njëjtës marrëveshje, është edhe një argument plus se ata në këtë mënyrë po e pranojnë se megjithatë diçka nuk ka qenë rregull me zgjedhjet paraprake të bazuara në këtë listë zgjedhore. Dhe rrjedhimisht këta ata zbatimin e marrëveshjes së Përzhinës e përjetojnë si humbje të pushtetit. Dhe mu për këto, ata e obstruojnë edhe zbatimin e saj. Kjo marrëveshje, kam thënë edhe më herët, se siguron në kushte minimale për zgjedhje të besueshme demokratike. Dhe në qoftë se edhe një pjesë shumë e vogël e saj do të mbetet e pa zbatuar, nuk mund të bisedojmë në asnjë mënyrë për zgjedhje minimalisht të besueshme ose minimalisht demokratike. Sa i përket ligjit për media, absolutisht jemi dakord se është i nevojshëm një ligj për media, por ky ligj jo vetvetiu do ta reguloj si me shkop magjik gjendjen në media, sepse duhet edhe një vetdije të vetë punonjësit e mediave, redaktorët e gazetarët e kështu me radhë, të cilët duhet të vinë në një nivel të vetë regullimit, dhe se vetë ligji nuk i zgjedh këta probleme. Dhe aty kemi edhe raportin e Pribes, që më herët para folësit përmendën se gati shumë pak ose pothuaj se asgjë nuk është implementuar apo zbatuar nga i raport. Dhe kur t'i bëjmë një përmledje të tërë kësaj, vim në përfundim se asë që ka kushte tani dhe asë që mund të kryoj në kohën që kam bet për të kryuar këta kushte për zgjedhje të 5 qershorit. Vlen të mendohet edhe propozimi para folësve që përmendën qeveri ekspertësh. Po, mirë po, jo me aqë mandat të gjatë, sepse s'duhet të harrojmë se në prillin e vitit të ardhshëm kemi zgjedhjet lokale dhe po që se deri atëherë nuk regulojmë listën zgjedhore, çka me ata zgjedhje, çka me kredibilitetin e atyre zgjedhjeve. Dhe do kisha thënë se maksimalisht deri në prill në Mosgabovsha është mandati, deri në prill një qeveri ekspertesh e cila fillimisht do të kishtë për detyrë pastrimin dhe krijimin e një liste zgjedhore të besueshme, të siguroj sundimin e ligjit dhe shtetit së drejtës, të kontribuoj në ngritjen e vetëdijes, si tek punonjësit e medjave, ashtu edhe të gjithë ata të cilët kanë ndikim në krijimin e asaj të mendimit publik, me qëllim që në fund të rrugës të organizohen paralelisht të zgjedhjet parlamentare dhe lokale, por mos të harroj të potencoj kjo qeveri ekspertësh ose
да шта до та чугате ден друише. Дуете си го рогами се до те јет, до те кет бесуе шмарин, еджар, се до те јет професионале ве е па аншме. Доме тоа нук дуете линјет пар штипје се, до шта тани притин дрен венде, тани ишим про Вомаро се, тани јем и во про дишка тијета. Пар фунт, та фем се, пар ту реализуаре гјith кјо мендој се дуе ангажим еде ме и мас, и факторит ndërkombëtar para zgjithash Washingtonit dhe Bruxellit, për ti ndërtuar, nuk them rastësisht për ti ndërtuar, institucionet qytetnore, sepse ata tani më mund të themi se pothuaj se janë të rënuara, sepse gjatë gjithë këtyre viteve, posaçërisht në 10 vitet e fundit, janë gjetur njerëzve punë, dhe jo, nuk është gjetur punës njeri adekuat. Dhe mu për këtë kemi dhe rënim të institucionet. Dhe këta institucionet tani duhet të ndërtojnë një shoqëri demokratike. Gjithashtu gjatë kësaj periudhe, për fund, mendoj se është e rëndësishme që të intervenohet edhe në kodin zgjedor, përveç propozimit që dëgjum më herët si një njësi zgjedore për cilin ne jemi dakord, mendoj se është domosdoshme edhe hapja e listave, sepse kështu do të nëzitet demokratizimi i partive nga brënda. Nuk mund ne të pretendojmë mos të kemi demokracit në brendshme në parti, dhe po të njëtat parti dhe këta kuadrët, të cilët nuk janë në këta pozita si rezultati proceseve bazuar në parimet themelore demokratike, të presim nga këta të njëtit nesër të ndërtojnë institucione demokratike dhe rjedhimisht edhe shoqëri demokratike. Ju falënderit, më falëni për zgjatë. Vi blagodera. Gospodin Zdravko Savojski od Levice. Следните избори или ќе вратат демократијата во Македонија, или ќе бидат изговор за вовет на отворена диктатура во Македонија. И тоа е јасно. Ние одбиваме да учествуваме на избори кои ќе бидат вовет во диктатура во Македонија, кај што ќе се повтори она што беше во претходните изборни циклуси, кај што ќе се глуми дека имало демократско изборно изјаснување и на крајот тоа ќе биде искористено само за да се зајакни пресингот врз цело општество од страна на власт. Процесот на пржино нуди само лимитиран процес на враќање на демократијата во Македонија. Тоа има сериозни фалинки, особено бидејќи власта, тогашната власт одби да има било каков демократски сенс и во светлината на големата злоупотреба на власта да поднесе оставка и да биде формирана експертска влада во тој момент. Бидејќи потенцијалот на промени кои ќе овозможат демократски промени во Македонија од пржинскиот процес е ограничен, тој процес мора да биде истеран до крај или ќе биде едноставно фарса. Ние во овој момент гледаме дека голем дел од процесите кои се започнати во Пржино не се завршени или ќе бидат завршени во последен момент и ќе бидат фалично завршени. Тоа не гарантира услови за објективни избори. Исто така сме свесни дека сегашната така наречена техничка влада не обезбедува услови да не се врши притисок врз судството и судството да може објективно да постапува по пријавите од специјалното јавно обвинителство. Не може во услови каде што има големо одредување на мерка притвор политичарите да бидат заштитени како мечки во плаина. Не се работниците заштитени како мечки во плаина, туку се политичарите. Тоа не, мора да престане. Затоа, бидејќи има вишок на притисок во врсуството од страна на извршната власт, мора да се формира експертска влада која ќе овозможи услови за фер и демократски избори, а во тој процес, меѓу другото, да се направат и промени во изборниот список. Во овој момент во изборниот законник, во овој момент граѓанските иницијативи се дискриминирани во однос на политичките партии. За учество на изборите треба една граѓанска листа да собере 1000 подписи,
или 6.000 потписи на ниво на држава, а политичка партија е со 1.000. Наместо полесно да биде да учествуваат на избори граѓаните, за нив е потешко. Такви фалинки на изборниот законник морат дополнително да бидат решени. И уште еден коментар околу медиумите. Значи, не се проблем само, немаме проблем со објективното и независно новинарство поради провладините медиуми. Оние што, оние медиуми кои себе си не се сметаат дека се под капата на, на власта, тие треба да дадат пример, на собствен случај, пример дека навистина се посветени на објективното и независно новинарство. Левица во овој момент не гледа дека дел од критичките медиуми се на висината на задачата и дека на вистина врз со собствениот пример докажуваат дека се посветени на овој важен момент на демократијата и враќањето на демократијата во Македонија. Јас жалам што дел од учесниците денеска заминаа порано и не го слушнаа господинот Арнаудов. Тоа е за нивниот дел од одговорноста за состојбата во која се наоѓаме како држава. Тоа е едната работа и јас тука навистина со вас се согласувам. Прифатија или прифативме да бидеме дел од некакви композиции, навозови, кои се водени од ВМРО, ДПМН или СДС, за да помалу бројните етнички заедници бидат некаде во последниот вагон и со нив да се постапува на начин на кој навистина не заслушува ни да се разговара. Тоа е едната работа. Второ, ниту еден од клучните елементи за одење и на заимање на пер демократски и кредибилни избори не е исполнет. Ниту е прочитан избирачкиот список, ниту имаме рамноправен пристап во медиумите, а особено не е клучната одбрана според мене одвојување на партијата од државата. Вие деновите се сведоци дека господин Груевски парадира како господ. Практично низ целата држава му реферира министрите како да се средношколци со купени дипломи, за жал, такви сте и поголемиот дел од министрите во таа влада. Затоа, мислам дека опозицијата не сме и не треба со учество на вакви избори да ја легитимира идната власт. Се согласувам со господинот Здравски во делот во кој вика дека ќе имаме отворена диктатура после овие избори, но ја мислам дека треба да ја иницираме таквата отворена диктатура за да ги доведеме работиве до навистина на највисока точка на судир, бидејќи не верувам дека ова ваква власт која гледаме дека краде, знаеме дека краде, слушаме дека краде, ќе организираат фери демократски избори. Тоа е едноставно нонсенс, тоа е глупост и оној кој верува во такво нешто треба да е будала. Затоа мислам дека треба да му дозволиме на ВМРО, ДПМН и на ДУИ да покажат колку навистина се јаки, па нека седат сами на избори. Или, воспротивно, да ги присилиме да седнат за преговарачка маса и да прифатат изборите да бидат најрано во март следната година заедно со локалните, ако и до тогаш бидат исполнети овие клучни избори. Тоа е единствената шанса за оваа држава. Што несува до помалите етнички заедници, ако господинот Бачев се чувствува како граѓанин во втор ред во собствената држава, тогаш навишна, ја не знам как, што би требало другите етнички заедници да се чувствуваат. Малку ми е чудно, но не е се легитимен политички став, не е тоа спорно. Она што треба да се знае дека помалубројните етнички заедници во оваа држава нема да имаат никаква шанса за репрезентативно политичко застапување ако Македонија не е една изборна единица и ако нема гарантирани места за помалубројните етнички заедници. Единствениот начин да имаме репрезентативна политичка застапеност на сите делови на обштеството. То нема да влие многу ни на мнозинскиот народ, ниту на заедницата која е над 20 настов од државата, нема воопшто да влие, но ќе влие на демократската структура на оваа обштество и застапување на сите релевантни интереси кои ги имаат и тие помалубројни етнички заедници. Затоа велам, не сум за избори во јуни, апсолутно не. Најраниот период во кој треба да бидат тие избори, според мене, е март наредната година, инаку во спротивност ќе бидеме соучесници на вистина во погребување на последната шанса за вистинска демократизација
на Република Македонија. Благодарам.